Po 5 meseci od otvorањето пред истрага, скандалот онкологија го добива првиот конкретен епилог. Четворица вработени на клиниката, меѓу кои екс-директорот Васев, се приведени за поврзаност со случајот за злоупотреба на лекови за болните од канцер. Претреси од рано утрината се вршеа на три локации и во самата клиника. Михајло Видимлиски е пред полициската станица Пролет. Го имаме во живо во вестите. Михајло, според неофицијални информации се трага пуште неколку мина. Дали во меѓувреме се зголеми бројот на приведените и да чуеме кој се е приведен, освен еве, како што кажа екс-директорот Васев? Така е, Борче, последната официјална информација која што ја добивме од Скопското обвинителство е дека по извршените претреси утринава на три локации приведени и задржани се вкупно 4 лица. Најпрви претреси беа извршени на клиниката за онкологија, но и според информациите кои што ги имаме е и во домовите извршен претрес на некои од лицата кои што се поврзани со овој случај. Помеѓу оние кои што се приведени, сега обвинителството официјално не ги кажа, не го кажува нивниот идентитет, меѓутоа според информациите кои што ги имаме е и поранешниот директор на клиниката за радиотерапија и онкологија, доктор Нино Васев. Подоцна и од самата клиника потврдија дека таму биле уапсени уште две лица, како што е вработен во самата клиника, но и уште едно медицинско лице од оваа клиника. Од обвинителството, како што кажав, повеќе детали не откриваат, велат само дека се работи за лица кои што се поврзани со овој настани, кои што се сомничат за кривични дела, без да прецизираат за кои кривични дела тие се осомничени, и дека во текот на денот, односно кога ќе се создадат услови, ќе информираат јавноста конкретно и детално за целиот случај. Еве, утринава ние бевме на самата клиника за онкологија и радиотерапија. Дел од пациентите ни кажаа дека го виделе и моментот на апсењето кога дошла полицијата во самата клиника, и дека екс-директорот на оваа клиника Васев бил спроведен со полиција. Исто така, како што кажав, организацискиот директор на оваа клиника Халид Матоши кажа дека вкупно три лица биле уапсени од таму. Да ги слушнеме нивните изјави. Јас сум после 8 часот дојдена, не дека 8 и 15 минути дојдена тука, да. И видовте што се случувало утринава? Значи, само го видов докторот Нино Васов како го преведува. Вознемирени ли се и пациентите, но и вработените? Да, исто и докторите, и вработените. Исто и докторката доста беше вознемирена, што го менуваше докторот Нино Васов, пошто јас сум негов пациент. Само дојде со налог за кој треба да се преведи, тоа. Со вас не разговара? Не, не. Колку лица беа на налогот? Реално, еден по еден. Од тука тројца се земени. Поранешниот директор? Директор, да, и дев работени. Секретарката не се појави на работа денеска. Може е земен од негде или не знам, не, исклучен му е телефонот. И две медицински лица се земени? Не, една медицинска лица и едно вработен тука што е. Михајло, ти пред пладнево беше на клиниката на онкологија, па да чуеме кој е твојот впечаток, дали денешните претреси на некаков начин ја нарушија работата на клиниката? Во моментот ние, Борче, утринава кога бевме пред самата клиника за радиотерапија и онкологија, полициско присуство немаше. Слушнавме од дел од изјавите на пациентите кои што доаѓаат на оваа клиника се лекуваат дека полицијата дошла негде околу 8 часот и пред 8 часот, меѓутоа вела дека не било нарушено функционирањето на самата клиника. Нешто подоцна и самата директорка на оваа клиника, Виолета Клисарова, рече дека клиниката функционира нормално, се прегледуваат пациенти и се одвиваат тековната работа најнормално, но и апелираше при тоа да не се создава паника кај пациентите и кај граѓаните со оглед на тоа што клиниката функционира. Во однос на целата оваа ситуација, сите одговори ќе треба да ги даде основното јавно обвинителство. Ова беше сликата од клиниката за радиотерапија и онкологија. Споменајте, Борче, во најавата, предметот за овој случај беше отворен пред неколку месеци по опишувањата во медиумите околу сумнежите дека скапата терапија која што била наменета за
онколошките пациенти била препродавана, односно сина завршувала на црниот пазар, зашто обвинителството отвори предмет, имаше и анкетна комисија во законодавниот дом токму околу овие случувања. Како што кажавме, 4 лица, како што потврдуваат од обвинителството, засега се задржани, дел од нив се овде во полициската станица Пролет во Киселавода. Останува да видиме како овој случај ќе се одвива понатаму. Имаше информации секако дека дел неколку лица се недостапни за органите на прогон, дали тие ќе бидат обезбедени, колку вкупно лица ќе бидат осумничени во овој предмет, за кои кривични дела ќе бидат осумничени, дали за нив ќе се бараат некои мерки, секако очекуваме детални и комплетни информации во текот на денот од Скопското обвинителство.